Најефикасно средство кое постои и се употребува за предозирање од опијати е налоксонот. Значи, тоа и експертската јавност го потврдува, но има веќе и докази за тоа, evidence-based медицина. А заради своите пак карактеристики, налоксонот е суверен, клинички прифатен и единствено применуван антидот во случај на опијатна предозираност, која што е животно загрозувачка ситуација заради депресија на дишењето. Предозираноста го решаваме во моментов со ампулите на налорфин, односно налоксон, кои што се разбира многу брзо помагаат успешно да се справиме со овие ситуации, во смисол да се врати пациентот во дишење. Како антагонист, значи, како што претходно објаснив, ги заситува, значи, рецепторите и не дозволува, значи, да опијатите кои што водат до предозирање се врзат за тие рецептори. Тоа е клучен момент. Спасува живот, нема големи трошкови заради тоа, не е комплицирано давањето, има повише начини како може да се дава, дури во некои земји има интраназален спреј, што уопште не е проблем дали некој ќе го бризга неколку пафа во носот за да превенира овердоз.